Градската библиотека од Гостивар ја организираше изложбата на 140 наслови на стручна литература од областа на правните, економските и политичките науки. Книгите веќе им се достапни на нејзините членови. Центарот за култура, односно Градската библиотека, ја организира втората изложба од оваа природа или промовирање на професионална литература која сме ја добиле од страна на Владата на Република Македонија, Министерството за образование и Министерството за култура, во партнерство или као коорганизатори на денешната изложба ни е Универзитетот, Интернационалниот универзитет Струга, огранок Гостивар, каде што ќе излагаме 143 наслови од правни науки, економски науки, менаџмент, информатички науки и политички науки. Изложбата беше организирана во соработка со Гостиварскиот оддел на Интернационалниот универзитет од Струга. Дел од наставниот кадар и студентите присуствуваа на изложбата. Меѓународниот универзитет Струга со филијалата што има во Гостивар имаше интерес заедно со Центарот за култура АСНО, одделот библиотека, да соработува во смисол на обезбедување на стручна професионална литература, која што е доста битна и за студентите, како и за ангажираните професионалци, значи предавачи, професори и други соработници, значи асистенти и помлади соработници кои што се вработени во нашата институција, а имајќи предвид дека, значи, Центарот за култура има набавено нова литература, која што ја претставува најсовремената литература во областите право, економија, меѓународна политика и информатика. Во тој дел, значи, нашиот универзитет има интерес да соработува со институцијата со една цел, да им обезбедиме на нашите студенти, значи, современа литература, да ги обезбедиме, значи, тие книги што во светот се најкористени и, значи, се истите детектирани како литература која што е најприфатена, значи, најшироко прифатена од страна на студентите и практикувана во најсовремените, односно најугледните универзитети во светот. Градската библиотека во Гостивар преку владина донација се збогати со околу 4000 наслови на стручна литература. Претходно беа промовирани дела од областа на медицината, а се најавуваат и книги од архитектура и градежништво. Просторот во малата сала ќе се користи и како читална, каде студентите и професорите ќе можат да го надоградуваат своето знаење.